Вебсајт за убавините и знаменитостите во Општина Делчево направија ученици од Средното општинско училиште Методи Митевски Брицо, со чија што изработка на меѓународен надпревар по информатички технологии во Бугарија го освоија второто место. Стефан и Даниел, креаторите на вебсајтот, велат дека ова е убава можност туристите да се запознаат со убавините на Делчево. Учествувавме во надпревар по информатички технологии во Бугарија, категорија вебсајт. Ние, идејата ни беше да направиме вебсајт за Делчево, за да ги запознаеме туристите со убавините на нашиот град. Надпреварот беше меѓународен, имавме многу голема конкуренција, но сепак го зедовме второто место. Сајтот има неколку подтеми, меѓу кои знаменитости, во кои прикажавме некои знаменитости кои би требало некој посетител на нашиот град да ги посети. Имаме и подстраница значени настани, во кои се набројани најпознатите настани кои се одржуваат во нашиот град. Исто така опфативме и тема во која е опишан забавниот дел од нашиот град. Средното општинско училиште Методи Митевски Брицо неколку години поред учествува на овој надпревар во Бугарија, а нивниот ментор вели дека гордост за училиштето е што има вакви ученици. Вистинско богатство е во нашите училишта и во секој од училиштата да се има ученици како што се нашите ученици Даниел и Стефан. Тоа се пример на ученици кои покажаа дека со желба и љубов и со знаење и со труд може да постигнат многу и во голема конкуренција. Би сакала е понатака тие да се пример и поттик за сите други ученици кои имаат желба и афирмација за самодокажување, да си вложат труд и на сите полиња, не само на информатичка технологија, да си освојат и да постигнат резултати. Инаку, како што информираше директорката на Делчевската гимназија, во тек се регионалните и државните надпревари за средношколци по повеќе предмети, а Средното општинско училиште од Делчево во скоро сите има свои учесници.